стартуваме со наша тема, почитувани. Денеска тема во емисијата ни е осигурувањето во Република Македонија. Мој денешен гостин е господин Зоран Стојановски, извршен член на Советот на експерти во Агенцијата за супровизија на осигурувањето во Република Македонија. Добар ден, добро ви дојдовте во ова телевизија. Добар ден, добро ден, добро ви најдов, поздрав до вашите гледачи. Ние неодамно имавме една слична ваква тема со вашиот колега. Разговаравме за осигурувањето, некако се покажа дека има доста голем интерес од граѓаните, токму поради тоа ве поканавме и однапред ви благодарам што се одзвавте на поканата да гостувате во оваа телевизија и ве повторно да разговараме на оваа тема. Значи, може ли на стартот уште еднаш да кажеме за самата агенција, нели вие сте оние кои што вршат контрола врз сите оние осигурителни компании кои што се во Република Македонија? Значи, контролата се врши постојано. Имаме ли податоци, да речеме, како помина минатата година, колку сте вие задоволни од тоа како изминавте минатата година и оди ли осигурувањето во Република Македонија во нагорна линија? Благодарам повторно за поканата. Задоволството е мое. Секогаш е чест и задоволство да се биде гостин на вашата телевизија. Со огромно задоволство да ќе ви презентирам дека доаѓам од Агенцијата за супервизија на осигурување на Република Македонија, која е формирана во 2009 година како независно регулаторно тело со овластување за спроведување на теренски, вонтеренски супервизии во секторот осигурување во Република Македонија. Значи, како агенција се грижиме за финансиското здравје на осигурителните компании, на посредниците во осигурувањето, тоа се брокерите и застапниците во осигурување, се грижиме за подзаконската регулатива во Република Македонија во областта на осигурувањето, предлагаме измени на закон за осигурување до Министерството за финансии. Значи, работиме на континуирана едукација на вработените во осигурувањето, односно извршивме процес на самото лиценцирање на посредниците во осигурување, вршиме како агенција од 2009 година лиценцирање и на членовите на органите на управување во самите друштва за осигурување, со цел да ја зајакнеме с корпоративната структура и раководењето и управувањето со осигурителните компании. Значи, една широка плејада на дејства на Агенцијата за осигурување. Ние, како институција и како капацитет, сме може би едно од најмладите регулаторни тела во Република Македонија, како што спомена, формирани сме во 2009 година. Меѓутоа, за овие 7 години направивме еден огромен исчекор во зајакнување на пред се на свеста за осигурувањето и во капацитетот на финансиското здравје на самите осигурителни компании. Што значи тоа? Ги зајакнахме институционалните капацитети на самите осигурителни компании, ги подигнавме нивото на техничките резерви, кои што е еден од основните елементи за осигурителните компании да ги преземат ризиците во осигурување и да ги исплатат после тоа штетите. Значи, тоа најбитната карика за секој поединец е доколку го купи осигурувањето, после тоа штетата да биде сервисирана. Значи, ние направивме еден огромен исчекор, кој што може би не е видлив за јавноста, за пошироката јавност, дека компаниите се финансиски здрави и спремни да ги исплатат сите штети. Значи, они без никаков проблем може да се соочат со сите ризици кои што ги превземале во својот портфел. Е, сега малку да се навратам на 2016 година. 2016 година е една од поуспешните во секторот осигурување во изминатите 7 години. Меѓутоа, го следи трендот на зголемување. Што значи тоа? Значи, во неживотното осигурување имаме пораст од 3,5%, додека во осигурувањето на живот имаме 17,32, заклучено со првичните податоци од 31.12.2016 година. Или вкупно за целиот пазар имаме пораст од 5,34%. Што значи тоа сега во целиот финансиски сектор? Значи, банкарскиот сектор во овој изминат период расте, меѓутоа не со овој чекор. Осигурувањето во изминатите 6-7 години е во континуитет еден од чинителите во финансискиот систем кој што најбрзо раст. Зошто е тоа така? Бидејќи базата е мала, значи историски и културолошки, доколку погледнеме наназад, значи осигурувањето е сегмент од животот кој што
го управуваат граѓаните само кога мора, односно кога ќе се случи немил настан, дури тогаш им текнува на осигурувањето. Меѓутоа, за волја на вистината, во овој изминат период е направено многу, пред се на финансиската едукација или описменување на граѓаните за и се поголемата свесност за потребата од осигурување. Значи, тоа не е нужно зло, тоа не е трошок, тоа е потреба, тоа е управување со ризик. Значи, осигурувањето е управување со одреден ризик, дека немилиот настан ќе ни се случи. Дека ќе се случи, тоа е веќе апсолутно сигурно. Меѓутоа, дали ние управуваме и дали се осигураме, тоа е второто прашање на кое што многу работиме. Работиме уште од детската возраст, меѓутоа работиме, како што споменав, и со едукација и на посредниците, тие кои што се продажната алатка на осигурителниот сектор, односно тие што пристапуваат до крајниот клиент, кои што треба да го запознаат со сите можности и сите предности на продуктот кој што ќе биде купен. Зошто е тоа така? Сега, другиот дел. Затоа што вие добивате само едно парче хартија на кое што пишува дека некој ќе ви исплати нешто, значи, производот е многу неопиплив. Кога ќе купиме чашата, знаеме што сме добили. Кога купуваме полиса за осигурување, без разлика дали е за живот или за кола или за било што, добиваме едно парче хартија. Значи, вистински е многу тешко да пристапите до клиентот и да му кажете, еве го ова парче хартија и ова ви гарантира дека вие ќе добиете пари доколку ви се случи немилиот настан. И заради тоа, вистински е макотрпна, затоа реков и дека е културолошки и историски. Кај на штетин или не се случува во минатото и ние не управуваме со штетите, меѓутоа вистината е малку поинаква. Значи, и изминатиот период не се случува многу, многу, многу немили настани од земјотреси, од поплави. Тоа беше претходно во Тетово, па во Скопје имавме, па после тоа имаше и земјотресите. Штетите се насекаде околу нас. Ризиците треба да ги управуваме. Вие како агенција, ви ке кажете, 7 години неопходно да беше да се формира ваква агенција која што ќе ги контролира компаниите, токму поради тоа да се докаже колку се тие на некој начин моќни финансиски за да ги исплатат штетите. Моќни ли се нашите компании, имаат ли доволно средства? Апсолутно да. Значи, со целосна одговорност може да потврдам дека осигурителните компании не станува збор за моќ, во случајот станува збор за солвентни финансиски и дали може да ги исплатат штетите кои што ги преземале во собствениот портфел. Да. Во секој случај, да. Ете го, најголема потврда е тоа што беше спомнато и пред известно време и мислам дека треба се повеќе да се прокламираат и да се промовираат тој тип на големи и огромни ризици кои што се исплатјаат во Република Македонија. Тоа беше хеликоптерот кој што падна во 2014 година во Струмица, кој што се исплати во целиот износ на Министерството за внатрешни работи, што значи осигурителната компанија која што преземала ризик, кој што чини повеќе од 6 милиони евра, без никаков проблем се исплати штетата. Предходно имавме, ајде да не ги набројуваме, меѓутоа ризици имаме од поголем карактер кои што се случуваат, кои што компаниите ги преземаат и без никаков проблем, доколку се тие документирани и доколку е тоа покриено со нивната полиса, доколку тој ризик е вклучен во самата полиса, значи во секој случај компаниите ќе го исплатат, доколку не, за тоа постоиме ние. Значи, во секој случај треба клиентите да знаат дека Агенцијата за супервизија на осигурување постои и за заштита на корисниците на услугите во осигурувањето. Значи, сите поплаки кои што ги имаат граѓаните од областта на осигурувањето, треба да се адресираат до Агенцијата за супервизија на осигурување. За таа цел имаме, како што спомнав, една од основните задачи е формирање на правилници од наша страна. Значи, Законот за супервизија на осигурување е основната алатка. Меѓутоа, како под алатки, ние ги предлагаме правилниците. Еден од тие правилници предвидува какви се условите за заштита на потрошувачите. Односно, што агенцијата каде посредува помеѓу клиентот корисник на услуга и осигурителната компанија, доколку е незадоволен од третманот, од услугата, од исплатената штета. Значи, има рок во кој што треба да ја пријави штетата до осигурителната компанија, во рок во кој што осигурителната компанија треба да одговори и да се произнесе, доколку е клиентот незадоволен, го искажува своето незадоволство повторно до компанијата на второстепена комисија и ако повторно е незадоволен, се обраќа кај нас. Во тој случај, ние се јавуваме како медиатор
односно ги повикуваме двете странки, пробуваме да најдеме заедничко решение, се во цел на заштита на потрошувачот, односно на заштита на клиентите кои што ја купиле полисата осигурување. Пробуваме да дојдеме до еден заеднички став, доколку нема, повторно на клиентот му стои опцијата суд. Значи, ние можеме да излеземе со наше видување, меѓутоа, ние не сме судот кој што ја носи одлуката. Заради тоа, апсолутно треба да бидат свесни дека постои агенција која што ќе ги заштити клиентите и корисниците на услугата, меѓутоа, мора да признаеме дека и клиентите не секогаш се во право. Значи, ниту осигурителните компании секогаш се во право, меѓутоа, ние сме тука за секој поединечен случај да биде целосно разгледан, затоа постои служба во самата агенција. Значи, ние сме, иако како независен регулатор, мало тело, 30-тина луѓе сме вработени во самата агенција, меѓутоа се грижиме покрај за финансиското здравје и за заштитата на потрошувачите. 2016 година, искрено, ќе паметиме во многу лоши нешта кои што се десија, природни катастрофи, можам да кажам. Значи, имавме земјотреси, напукнати зидови, што уште не, значи, домовите, осигурување на домови се тука, но ги имавме и стајковци, поплавите, нели во Скопје, кои што се случи. Некако, по поплавите, сите се обративме кон агенцијата, во смисла да прашаме дали и колку тие домови се осигурувани, се осигурени. За жал, одговорот беше многу малку. Значи, требаше да ни се случи стајковци, за да се крене свеста на граѓаните, за да сватиме дека буквално може било кој дел од Македонија и широм да биде стајковци. Дали после тоа се крена свеста кај граѓаните за природните катастрофи? Видете, ефектот е реално моментален. Значи, носени сме само од моментот и затоа велам дека историски и културолошки треба да се работи од најраната возраст за всадување на сето тоа што значи финансиски сектор и финансиски систем на една држава, да се пристапи до најмалата генерација за таа да управува свесно со ризиците од финансиите. Моментално, да, имаше ефект. Се подигна побарувачката. Меѓутоа, кога сватија дека цената за вклучен ризик на земјотрес во некои компанији е доста на повисоко ниво. А зошто е тоа така? Заради реосигурителниот програм кој што го има секоја поединечна компанија. Значи, тоа не е во сферата на задолжително осигурување. Ова е доброволно осигурување. Вие го осигурувате. Не значи дека земјотрес ќе се случи во Охрид, или не значи дека поплава ќе се случи на друго место, меѓутоа веќе беше презентирана и од мојот колега претходно, значи таа е мапата која што може да најдете сите гледачи на осигурување каде што може да се ризик. Да, со тој ризик и адекватно да се управува. Значи одговор на прашањето е да се зголеми, меѓутоа тоа е воден од моментот на немилиот настан. За жал, треба многу повеќе работа на терен и од самите осигурителни компании, прилагодување на нивните производи кон клиентите и директно задоволување на потребите на клиентите, директно објаснување на самите клиенти што значи тоа, бидејќи за волја на вистината, ние имавме многу луѓе кои што мислеа дека се осигурани во реонот на стајковци, меѓутоа тие имаа за жал само имотно осигурување, нема ризик, вклучен ризик поплава. Затоа се доплатува и тоа еден дел е вината на корисникот на услугата, меѓутоа еден дел е и на самиот продажен агент. Затоа велам дека и ние како агенција работиме на континуирана едукација на продажните канали. Што значи тоа? Значи, мора да им кажеме дека треба на секој поединечен клиент апсолутно и безрезервно да се потрошат и да го потрошат собственото време за да му објаснат секој ризик кој што е вклучен во тоа. Друго е автоосигурувањето или автоодговорноста која што се купува. Таа е задолжителна, значи тамо немаме многу. И сега во ред, ние имаме отприлика 50% во тотал заедно со каското автоосигурување во Република Македонија. Тоа е предоминантно за целиот регион, значи не е само за Македонија. Зошто? Затоа што е тоа задолжително, да бидеме реални. Тоа се осигурува се уште во Македонија. Меѓутоа, многу радува фактот дека осигурувањето на живот се препознава. Се препознава осигурувањето на незгода, имотното осигурување.
земјоделското осигурување мора да го спомнеме. Зошто? Затоа што еден дел е и директната стимулација која што владата на Република Македонија во континуитет ја дава за земјоделските производители. Значи, субвенционира 60% од премијат. Значи, се работи во секој сегмент на зголемување на свесноста и поадекватно управување со ризиците. Не е само автоодговорността и не е само тој тип на ризик. Имаме еден куп ризици во секојдневното живење. Така, кога споменавме природни катастрофи, некако најпогодени се во текот на целата година земјоделците, значи осигурување на земјоделските посеви. Ги има. Да, ги има. Ги има и во секој поглед растат. Значи, имаме апсолутен пораст од година во година. Првите години имаме по 200-300% пораст од година на година. Меѓутоа, зошто беше тоа така? Заради тоа што основата беше многу ниска. Тоа е број 1. Број 2, свесноста беше многу ниска. Меѓутоа, и ден денес радува фактот што се повеќе и повеќе расте бројот на земјоделски на земјоделци кои што се осигуруваат. Поготово трендот кај индивидуалните земјоделци е многу добар, значи се уште имаме пораст. Меѓутоа, кај фирмите, бидејќи тие беа и повеќе свесни и повеќе осигурани, веќе имаме еден тренд на стагнација, па и намалување на одредени работи. Тоа не се должи само до самите фирми, се должи и до или фарми, сточарски фарми претежно беа, не значи агрокомбинати, повеќе беа сточарските фарми кои што има стагнација во осигурувањето, се должи и до самата понуда на осигурителни производи. Зошто е тоа така? Затоа што имавме реално две многу лоши години во земјоделството. Значи имавме многу повеќе исплата на штети отколку примени средства во осигурување од земјоделски производи, што ги прави малку и скептични осигурителните компании, ги прави да подразмислат подобро и да ги репресираат, односно но да повторно да утврдат ценовната политика, што значи тоа зголемување директно на цената. Во тој случај, а зошто е тоа така, штетите се неминувни. Значи имавме во Ресенско, тука во околината и во Ресенско беше поготово изразено, имавме ран мраз, кој што нанесе големи штети на земјоделците и кој што имаше големи последици после тоа врз самите земјоделци, меѓутоа и врз осигурителната компанија. Таа требаше да исплати штетата. И тука станува збор за сериозни износи. Не ги примиле во осигурување. Нема, значи, апсолутно нема играчка. Мора да се исплати. Тоа е примерно во осигурување колку сака нека чини. Ќе донесе компанијата ако треба и во загуба за тековната година, меѓутоа за тоа ние се грижиме компанијата да има доволно резерви за да може да ја исплати штетата која што преземала. Земјоделското производство во изминатите години е со голем раст, земјоделското осигурување е со голем раст, меѓутоа со големи штети. Заради тоа сега имаме мало менување на ценовната политика и присуството на одредени компании, имаме еден период имавме поактивно вклучување на компаниите, сега веќе имаме компании кои што се профилирани во земјоделието, учествуваат во земјоделието, меѓутоа ги редефинираат ценовните политики за учество во осигурувањето на земјоделство. Нов производ кој што го најавувате дека ќе стартува во компаниите пролетва најверојатно, а тоа значи дека ги следиме и оние светски агенции осигурителни кои што работат, тоа се осигурување од сајбер криминалот, значи нешто што е во моментов најголема закана, може да се каже. Ќе го имаме ли за скоро, се знае ли кога ќе започне да го нудиме во Македонија? Сите производи, бидејќи се доброволни, се нудат врз основа на потребата на корисниците. Да, знаеме дека компанији се спремаат да го понудат и ги подготвуваат документите, бидејќи да бидеме искрени кои се корисници на сајбер криминал услугите во осигурување. Пред се тоа се финансиски институции од другата страна, значи банките. Банките се најподложни на сајбер криминалот, односно упад во нивните системи за заштита на датата и за заштита на финансиските средства на самата банка. Значи станува реалност веќе, меѓутоа
кога ќе почнат и како ќе почнат, пред се зависи од побарувачката и понудата. Дека осигурителните компании можат лесно да ги дефинираат производите и да ги имплементираат, да, меѓутоа за сето тоа треба да има и одредена побарувачка. Еве сега во моментот, значи, покрај сајбер криминалот и заштита од сајбер ризиците, второ е, кое што заедно со Агенцијата за цивилно воздухоплоство спремаме и измени во законската регулатива осигурувањето на дроновите. Така, и тие се па друг сегмент и друг тип на осигурување, кое што во моментов и нема ни понуда, значи осигурителните компании никој не пристапил или поединец само ќе пристапи, дека сака да го заштити. Зошто? Затоа што тие може да чинат од 100 евра се на тие како играчки, меѓутоа имаме до 1000 евра кои што собственикот, знаете и вие, и телевизиите ги користи. Токму така се, да, затоа ви велам, заедно со Агенцијата за цивилно воздухоплоство, сме во заедничка соработка, бидејќи они се интересираат дали осигурителните компании се спремни да ги да го примат тој ризик во собствениот портфел, односно дали има производ со кој што ќе се дефинира. Во моментов ниту една компанија не го нуди тој ризик. Меѓутоа, на наша иницијатива заедно со агенцијата ги покануваме сите осигурителни компании, се закажуваат состаноци и се дефинира и тој тип на ризик. Значи истото е тоа и со сајбер криминалот. Тоа се нови ризици кои што предходно ги немало, значи не биле предвидени ни во регулативата, дроновите се во последните 5 години, значи ги имаат и телевизиите и катастрите, значи секаде ги има, може да се случи незгода, тоа е апсолутно нормално. Цената на нив е многу голема, меѓутоа и цената која што може да се настане од евентуална штета доколку падне дронот, па уништи нешто, исто така може да биде голема. А во моментов немаме осигурителна компанија која што го нуди тој производ, за да може адекватно да се управува со тој тип на ризик. Значи, постојано се бараат и нови продукти кои што треба се полудат да видат. Абсолутно. Осигурувањето е безрезервен секаде. Знаете во странство, значи, се осигуруваат од денот на раѓање. Во Холандија има специализирани само за погребните услуги компанији. Имаме само за конјички спортови, за да конјите да не се повредат или транспорт на конјите од една трка до друга. Специализирани компанији кои што управуваат со одредени типови на ризици. Значи, светот на осигурувањето во високо развиените земји од еден многу напред. Ние се трудиме малку од малку да фатиме приклучок кон тоа. Многу ни помага тоа што реномирани осигурителни групации се присутни на пазарот на осигурување, значи работат под одреден режим на Европската Унија, односно директивата Солвентност 2, која што е задолжителна за земјите членки на Европска Унија, тоа е за капитално и финансиско управување со осигурителните компании, најновата европска директива која што ги приморува осигурителните компании кои што управуваат и на нашите пазари да се прилагодат кон тоа. Така да, значи, апелот е дека финансиските компании се целосно здрави и спремни за работа. Меѓутоа, и да ги понудат услугите кои што и во моментов ги нема. Така, од воздух ќе слеземе нели во вода, со оглед на тоа дека сме во Охридскиот регион, неизбежно прашање за осигурувањето на пловните објекти во Охридското езеро, нели безбедноста и на оние кои што се превезуваат и туристите, пред се би рекла, но и на самите пловни објекти во случајев. Значи имаме и такси, чанци, имаме бродови кои што постојано на релација Охридцет и Наум. Така, вака ќе го поврзам тоа со автоотговорността, која што исто така е задолжителна. Задолжителна, меѓутоа, повторно се работи за свесноста, нели? Иако е задолжителна, иако езерската полиција или сообраќајната полиција на сувоземно контролира, па не може да бидеме сигурни дека 100% од нив се осигурени. Ние може само да апелираме да осигурителните компании ќе управуваат со сите можни штети и ризици кои што ги превземале во својот осигурителен портфел. За тоа постои оваа агенција. За тоа сме тука да ги увериме и сите гледачи и сите што не се осигуреници да станат осигуреници. Заради тоа што вистински треба. Не можеме да знаеме дали сите се осигурени.
Тоа е задолжително. Значи, доколку полицијата го фати дека управува такси чамец на Охридско езеро, јасно е дека ќе има казна. Меѓутоа, како може да ги натераме сите да се осигураат? Ги гледаме бројките, ги знаеме. Значи, знае и Охридската капетанија со колку пловни објекти се располага на Охридското езеро. Мислам, сега сите не се регистрирани. Тука е па вториот дел од проблемот. Меѓутоа, ниту па сите возила се регистрирани и осигурани. Не можеме. Сите се трудат, особено полицијата најмногу, да дојдеме до тоа да немаме неосигурани и да се изгради адекватен систем. Тоа е и наша цел, и наша заложба, заедно со Националното биро за осигурување на Република Македонија и Министерството за внатрешни работи се изготвува единствена дата база за автомобилите во Република Македонија за понатака, како што е тоа во високо развиените земји, да ви стигне на домашна адреса опомена 15 дена пред, тоа не е опомена, туку е подсетување. Опомена е дури кога ќе дојде на ден-два, вие го немате осигурено своето возило, за после 7 дена полицијата да има апсолутно право да ги отстрани табличките од вашето возило, каде и да го сретне. Така да, тоа е тој систем кој што се стремиме и сигурно, со сигурност може да кажам, во одреден период ќе биде воведен и во Република Македонија. Зошто? Затоа што е тоа задолжително. Затоа што, не дај Боже, ако предизвика штета таков учесник во сообраќајот, штетата ќе ја платиме сите. Така, со зголемувањето нели на пловните објекти имавме и низа настани, да речам, лоши кои што се случаете. Брод потона, така, имаше судит на глисери, имавме минатата година во неколку наврати упожарени глисери на Охридскиот дел и на Струшкиот дел, така да, значи, треба во секој случај. Апсолутно, да се, апсолутно, тоа е задолжително и мора да се осигураат. Меѓутоа, дали ќе се осигураат, пак е на крај, не може никој дома да му дојде и да го убеди дека треба. Мора самиот да биде свесен за тој ризик со кој што управо. Така, и пред треба да ви запрашала уште еднаш и за животното осигурување, доколку добро ве следев, кажавте дека минатата година 17% е зголемено во Македонија. Во изминатите 7 години, секоја година со отприлика 20% процентен раст имаме. Веќе достигнавме до 15% во севкупното учество, доколку во 2009 година имавме само 2,5-3% учество на животното осигурување во вкупното осигурување, сега веќе учествуваме со 15% и имотното осигурување учествува со 15%. Значи, се јавија два нови играчи во 2012-2013 година, значи веќе имаме 4 осигурителни компании кои што се занимаваат со осигурување на живот, имаме адекватна понуда на нови производи, имаме банки кои што се вклучија во осигурувањето на живот, односно банка осигурување се вика популарно канал, така да се стварат необходните услови за животното осигурување да го заземе местото кое што го заслужува во секоја земја, еве од високо развиените, без разлика дали е европска или земја од високо развиените земји, од прилика 50% па и над 50% е учеството на животното осигурување. Така да радува фактот што во континуитет расте, радува фактот за свесноста на граѓаните за производот животно осигурување кој што се нуди. Исто така радува фактот што и помали договори почнуваат да се склучуваат, што значи дека секој, апсолутно секој, може да има пристап до тој тип на осигурување. Значи, доколку кажав дека 17,32% расте износот на премија, а бројот на договорите расте со 58,16%. Значи, имаме голем број на нови лица кои што се вклучени во процесот на животно осигурување. Тоа е на некој начин во моментов движечката сила во осигурувањето е и животното осигурување заради, како што кажав, последните неколку години, интензивниот раст, интензивното нудење на нови производи, на посовремени и поадекватни производи за секој граѓанин и се поголемата работа нивна на терен. Тоа е, го вродува овој плод кој што го имаме денес. Така, и некако со животното осигурување ми се врзува и здравственото осигурување. Нели и тука имаме новини? Така е. Така е, здравственото осигурување е потенцијалот, значи животното е еден дел кој што во
и во иднина ќе биде rising star, односно нон-стоп ќе имаме во наредните 5-6 години, може со гаранција да кажеме дека животното осигурување ќе продолжи, додека нов rising star на хоризонтот осигурување е здравственото осигурување. Со измените на законот 2014 и 2015 година, што се случува во здравственото осигурување, се отвори простор и осигурителните компании да можат да се вметнат во трката за секој пациент. Е, сега, тоа е, во моментов просторот е се уште, може би, не на адекватно ниво, меѓутоа се отвара просторот. Тоа е многу битна категорија. Значи, здравственото осигурување е секаде, не е непознаница. Никаде не може државниот фонд 100% да гарантира како што беше тоа до пред неколку години. Сега е мала, отворена е мала врата, меѓутоа, чим се подотвори, тоа нема вратење назад. Значи, здравствениот фонд, државниот е јасно како управува и кол кафе, и дека на долг рок не може да ги издржи сите овие притисоци и да се справува со 100% покритие на секоја болест. Заради тоа и постојат овие осигурителни компании, за да го релаксираат тој тип, затоа што има луѓе кои што може да ги приуштат осигурителните производи и може да го релаксираат тој тип на производ. Заради тоа, во моментов имаме многукратно зголемување, затоа што базата беше нула. Затоа нема да излезам со податоци и илјадници посто, затоа што се уште станува збор за 100-200 илјада, 2000 веќе станале корисници на здравствено, доброволно здравствено осигурување. И затоа нема да излеземе со податоци, бидејќи ќе биде смешно. 2000-5000% се зголемило од минатата година. Да, минатата година немало ни еден, да, сега се зголемило. И така да, да, тоа е се уште потенцијалот на осигурувањето, потенцијалот е неистрпен за земјоделското. Имотното, повторно ќе го повториме. Зошто? Затоа што помалку од 10% се осигурени домаќинства во Република Македонија, што е фрапантен показател за несвесноста на македонецот за управување со собствениот имот и со ризиците. Се уште можете да замислите колка би била бројката, доколку ги исклучиме и стамбените кредити и осигурувањето кое што е задолжително заради користење на кредити во банките. Тогаш, уште попоразителни би биле бројките, иако зборуваме за 19-20% раст, меѓутоа, тоа пред се должи на генерално на странските инвестиции кои што доаѓаат, тие се не генерално, него апсолутно свесни за ризиците и знаат дека мора да бидат осигурани, затоа што несреќите се случуваат и они се исто така двигател во ова имотно осигурување. Меѓутоа, тука нема да лоцирам проблемот дека е само до граѓаните и несвесноста, ќе го лоцирам проблемот и во осигурителните компании, нивната понуда и нивната пристапност до самите граѓани, кога може да разговараме најслободно, кога кај вас дошли или кај мене дома, осигурителни агенти да понудат стамбено осигурување или осигурување на вашата куќа. Скоро и да нема. Значи, ги споменавме и новините кои што ќе ги има и во Македонија, зборувавме и за животното, неживотно осигурување, за задолжителното и за она кое што го ставаме на свеста на граѓаните, нели? Несреќите за жал се тука околу нас. Дај Боже да ги нема, но сепак мирно да спиеме, нели така велат барем осигурителните компании. Доколку сме осигурани, многу полесно се поднесуваат тие штети и природни катастрофи кои што се случуваат. Да се надеваме дека и во иднина растот на осигурувањето во Македонија, поточно свеста на граѓаните ќе оди на многу повисоко ниво и дека конечно ќе ја сватиме потребата од осигурување, дали на имот, дали на живот. Така е. Да се надеваме дека сите ќе ја сватат пораката и дека пораката е едноставна. Осигурувајте се. Токму така. Ви благодарам навистина што гостувавте во регионалната одва телевизија за овие податоци кои што ни ги изнесовте. Имаме одлична соработка со агенцијата за супервизија на осигурувањето во Република Македонија, така да во некоја следна прилика се надевам дека повторно ќе ни гостувате. Ви благодарам за поканата, беше задоволство. Благодарам уште еднаш. Да. Почитувани денеска во нашата тема зборувавме за осигурувањето, сепак овие податоци кои што ги чувте, верувам дека ви се и тоа како од корист, од интерес, така да го задржавме, се надевам вашето внимание до самиот крај. Имајте пријатно попладне со програмата на Регионалната одва телевизија.